Приказни за Зоки Поки во зоолошката градина. Мама го одведе Зоки во зоолошката градина, зашто тој веќе треба да научи како се викаат некои животни. Зоки, ова е штрк, му покажува мама. Штрк, повторува Зоки. Ова се вика жирафа. Жирафа, вели и Зоки, а во себе си шепоти. Штрк, жирафа, мечка, Зоки, му покажува пак мајка му. Мечка, значи штрк, жирафа, мечка. А види, ова е слон. Ти се допаѓа ли? Слон. Не знам дали ми се допаѓа. Штрк, жирафа, мечка, слон. А ова е лисица, Зоки, вели мама и го прашува. Ке запомниш ли, сине? Лисица, вели Зоки. Веќе знам. А во себе си шепоти како научена стихотворба. Штрк, жирафа, мечка, слон, лисица. Доста е за денес, вели мама. Сега, Зоки, да повториме. Како се викаше ова животно? И таа му покажува на лисицата до која застанаа. Зоки шепоти очаено во себе. Штрк, жирафа, мечка, слон, лисица, но никако не може да ги почне имињата одназад. Тоа му е многу тешко. Затоа тој истрчува кај штркот и лесно почнува да реди. Штрк, жирафа, мечка, слон, лисица. Мама ја сваќа работата. Добро, Зоки, вели таа. Може би вака полесно ќе ги запомниш. Нели ти личи штрков на моево чадорче? Жолта рачка како неговите нозе, а неговите бели крилја го прават чадорчето. Личи, вели Зоки. А жирафата пак ми личи на твојата шарена блуза. А мечката? Мечката, се чуди и Зоки. Мечката нека биде твојата бунда, ако? Добро, Зоки. А слонот? Слонот ми личи на нашиот голем бокал дома. Не е токму таков, но ако. А лисицата, Зоки, нели ти личи на нашиот мачор Фигаро? Да, лисицата нека биде нашиот Фигаро. И сега, Зоки, како се вика животното што е шарено како мојата блуза? Жирафа, вели Зоки. Добро, а што представува моево чадорче? Штрк, жолти нозе, бели крилја. А на кого личи, Зоки, нашиот мачор Фигаро? Ха, се смее Зоки, на лисицата, еве ја. А кој е ова животно? Слон, личи на нашиот бокал, а она е мечка. Одлично, Зоки. Потоа мама и Зоки си ода дома. Но дури таму почнуваат да се случуваат необични работи. Например, Зоки вели: Бабо, дај ми го слонот, ми се пие вода. Или нашата лисица сакаше да го искине штркот на мама. Или мама ги соблече жирафата и мечката. А што прават оние што го слушаат вака да зборува? Се фаќаат за глава, се разбира.